Трајче Кацаров е автор на најдобрата поема во ракопис за 2021 година, која доделува Центарот за култура Григор Прличев од Охрид. Кацаров со поемата „Цветко“ се здобива со престижната награда Григор Прличев. Наградената поема „Цветко“ ја третира вечната тема за човековата ранливост и минливост, неисполнетоста на очекувањата во дослог со самиот себе си, но и со традицијата, менталитетот, обичаите карактеристични за поднебието под кое живееме. Во кое што станува збор за една личност која што има интимна исповедна нота и зборува за неговиот живот, од неговото раѓање па се до трагичниот момент што му се случува во животот. Тоа е една поема во која што се вкрстуваат влијанието на она што значи традиционални вредности во нашето живеење и она што ние ни доаѓа како увезена ситуација од страна на западниот свет. Наградата на лауреатот ќе му биде врачена на традиционалната манифестација Прличеви беседи, што се одржува на почетокот на февруари. Трајче Кацаров е поет, раскажувач, есеист и драмски автор. За своите дела досега е многу пати наградуван. Наградата за најдобра поема ја добива по втор пат.